Драги Скопјани, во недела, на 17 октомври, ние бираме кој ќе раководи со нашиот главен град во следните 4 години. Пред да започне изборниот молк, сакам да ви кажам зошто верувам дека Петри Шилегов мора да продолжи да го води Скопје. Резултатите од работењето на Петра се неспорни. Тие се видливи при секое движење низ градот. Нови булевари, нови велосипедски патеки и конечно слободни тротоари. Но јас нема да зборувам за тоа. Јас ќе зборувам за него како човек кој вистински се грижи за граѓаните и знае да препознае каде и кога треба да помогне. Во екот на пандемијата минатата година, Петре беше меѓу првите кои ни даде силна подршка на нас, здравствените работници. Тој препозна колку е важно да ги насочи ресурсите на градот за да помогне во битката со пандемијата. Благодарение на град Скопје и нашата заедничка работа, успеавме за експресно време да го средиме паркирањето во клиничкиот центар и да го олесниме целото движење на возила во комплексот. Со ова, им се обезбеди побрза здравствена услуга на граѓаните, но и поефикасна работа на службите за итна медицинска помош. Петре докажа дека е човек кој знае кои се приоритетите на граѓаните и не одстапува од нив. Градот целосно се промени за 4 години и тргна во правилна насока. Така, мора да продолжи. Јас во недела ќе гласам за Петре Шилегов. Гласите и ја. За Петре Шилегов и за моје Скопје. Најдоброто за Скопје. Социјалдемократски сојуз на Македонија.